сте против двојазичност? Не. Не сте против двојазичност? Никогаш не сум бил ја против двојазичност. Јас сум против израмнување на албанскиот јазик на ниво на македонскиот, значи во употреба кон надвор и така натаму. Па што е двојазичност? Па, два официјални јазика. Тоа е внимавајте, кон надвор. За што се боревте вие 2001 година? За зачувување на територијалната целовитост на Република Македонија. На унитарниот карактер на Република Македонија. Така. И го зачувавме. Дали вие дадовте заклетва на Уставот на Република Македонија дека ќе ја чувате? Сте се фатиле за ова заклетва, да ти кажам право, заклетва во полиција не функционира така. Ја тргнав да работам Значи не сте дале заклетва? Инспектор. Не, ние дававме на кам и револвер заклетва. Сте дале заклетва или не сте дале заклетва? На кам и револвер. Да. И стоам на неа цврсто до ден денес, за разлика од вас. И вие се залагате кои што сакате заради евтини поени, заради гледаност да правите скандалозни емисии. Унитарниот карактер на Република Македонија. Апсолутно и го одбранивме, Македонија унитарна држава. Која држава унитарна има двојазичност? Која унитарна држава ќе има пари? Која унитарна држава ќе има пари двојазични, униформи двојазични, све двојазични? Ова е неточно. Знаете дека е дадено на Венецијанската комисија. Ама точно е. Па почекајте, ќе ме повикате. Дури велеа, дури велеа и поранешна СФР Југославија. Ја гледавте ли изјавата на Али Ахмети, ќе ме повикате откако Венецијанската комисија ќе се изјасни. Кажа дека само делови се дадени. Дека и во Пехчево, и во Берово ќе се користи албански јазик. Па вие што очекувате? Зборувам, сега зборував за насока на законот, дека е даден во Венецијанската комисија. Ама ќе може ли да расчистите вие како генерал со политичар Ангелов, има или нема двојазичност? Бидејќи цела емисија лутате. Има или нема двојазичност? Двојазичност има делумна. Само е надградена, надградена е двојазичноста која што ја воведе ВМРО-ДПМНЕ. Република Македонија унитарна и ќе остане унитарна и понатаму. Господин Ангелов, да. Видите, ако мора да правите влада која мора да прифати тиранска платформа, ако сте оценувани перманентно. Што е тоа тиранска платформа, извини? Тиранска платформа која вели дека македонскиот народ е геноциден од 1912 до 1956. И кој го тоа прифатил? Е, па тој што направи владата. А каде е тоа? Каде е ова ваше тврдење? Кој го реализирал? Не ве сфаќам.